Ротари клубот Битола Широк Сокак 2010 година ја прогласи за година под мотото Ротари клубот е пријател на децата. Сите проекти што ги правиме и сите донации што ги даваме се однесуваат за децата, бидејќи тие се нашата иднина. Почнувајќи од проектот подобрување на условите за живење во детските градинки, кои што го реализиравме во март оваа година, значи комплетна опрема на детските градинки. Понатаму есента го реализиравме проектот подобрување на условите во зоолошката градина, кај што нашите дечиња се играат. Стигнавме до проектот подобрување на условите за децата, за дечињата во детското одделение во болницата во Битола. Денеска на детското одделение беа донирани 33 јоги душеци за креветчињата, чаршафи, завеси, вратничиња за шкафчињата за целото одделение, како и голем број играчки во вредност од над 2000 евра. Донацијата е дел од активностите посветени на Денот на солидарноста 20. декември, а од Ротари клубот Широк Сокак сакаат на овој начин да ги поттикнат и останатите граѓани да помогнат во битолската болница. Инаку идејата беше поттикната, значи не беше само моја идеја, туку на сите членови на Ротари клуб Широк Сокак од Битола, да им се помогне во детското одделение, бидејќи знаеме дека најмладите се тие кои најтешко го поднесуваат времето поминато во болницата. И овој проект, значи како што кажа Никол Чацевски, донировме комплет опрема за воделението и сметам дека со овој проект ја му овозможивме малце подобри услови на децата кои ќе дојдат тука. Донацијата е многу значајна за детското одделение при клиничката болница. Оваа донација направи голема радост и големо задоволство во нашето одделение, затоа што ги подобри условите на функционирање во одделението, го подобри комодитетот на нашите пациенти, а исто така, што веднаш ке може да се забележи, го разубави и го оплемени изгледот на просториите во одделението. Ротари клубот ја најави својата подготвеност и натаму да донира во детското одделение, а оттаму вработените испратија посебна благодарност од нивна, но и од страна на големиот број деца кои се нивни пациенти и кои го поминуваат времето во лекување на детското одделение.